Утре, пред сонце, со танцот на суроваскарите започнува годинешново одбележување на Ѕвегорската сурова. 60-тина суроваскари, извикувајќи сурова и благословувајќи за зелена, здрава, стара нова година, облечени и маскирани во традиционалните маски, го продолжуваат вековниот обичај кој етнолозите го нарекуваат и пијанечко Вевчани, поради уникатноста и вековноста на традицијата. Сурова го добило името од тоа што луѓето се маскирале во маските, а обично секогаш носеле со себе и некој стап, со кој што ги удерале луѓето, настојувајќи и мислејќи дека на тој начин ќе им обезбедат поголемо здравје, повеќе здравје и дека ќе бидат здрави, како што е здрав суровиот стап. Во свадбената поворка, која тргнува рано наутро, се задолжителните ликови на невестата и младоженецот, белаците, бабите, мечкарите во Ѕвегор. Тие не одминуваат ниту една куќа.